Почитувани гледачи, добро утро. Уште еднаш за сите вас кои сега се вклучувате на нашиот канал во кој што одиме во живо со вториот дел од утринското издание Нов дел. Во овој дел најчесто имаме гости со кои што се запознаваме, разговараме во живо од многу области, речиси од сите области кои што ги опфаќа нашиот секојдневен живот. Денеска е случајот таков со нашата гостинка. Во прашање е госпоѓа Верица Петровска. Добро утро. Добро утро на сите вас и на целото на телевизија К3. Благодарам што ме поканивте за да го искажам своето мислење во врска со денешното гостување. Така. Госпоѓа Петровска е наша драга гостинка, почитувана сограѓанка, која што секогаш има што да ни каже, бидејќи јас постојано велам, многу ги сакам креативните луѓе, кои на било кој начин или начин кој што ќе го изберат како нивен својствен, препознатлив, да ни ја искажат нината креативност. Во прашање, вашето трето дело, кое е наречено црно, црвено, бело. Четврто? Да. Четврто, ете така, значи, на вистина, госпоѓа Верица, не губи време од тогаш до сега. Знам дека ова дело беше најавувано некаде пред неколку месеци, така ли беше? Да. Не гостувавте, тогаш и се запознавме со госпоѓа Петровска. И бидејќи навистина времето е на страна на госпоѓа Петровска, навистина во секој нов момент има по нешто ново што можеме да видиме и да слушнеме. Сакам накратко да ве подсетам на госпоѓа Петровска, која е родена во Куманово. Основното и средното техничко училиште го завршува во својот роден град, инаку по професија е машински инженер со работно искуство 26 години, каде што и има работено како шеф на одржување, мажена и мајка на два сина. Да. Имате учествувано, што се однесува до овој дел, уметничкиот, имате учествувано со своји творби во 11 групни зборници. Да не ги набројувам, бидејќи навистина има многу обденица, пак обденица од 2006 по 2007, алманах 2010 година, поте 2011 и 13, повторна алманах втори трет дел, па поетска харва од 2012 и 14 и 15, поте има насебна творечки брнување во Битола, пото имате и прв меѓународен електронски зборник сместен на CD под име Симбиоза на планетата. Инаку, тој градиозен проект е прв од ваков тип во Република Македонија, кој е реализиран на 2014 година, некаде во месец ноември, во Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев. Се била одржана промоција, која го реализира Клубот на книжени творци, чиј иницијатор за формирање на истото и прв председател, до ден денес е самата поетеса госпоѓа Верица Петровска. Тоа е отприлика еден мал дел што јас вака на брзина пробав да ве подсетам. И јас знам луѓето кои што ја познават госпоѓа Петровска се запознаени со незините активности, со незините дела и со незината творечка способност која со текот на годините си добива своја целина, свој облик и своја сериозност. И што е многу поинтересно мене да кажеме лично што навистина ми е многу интересно што еден машински инженер поседува една таква длабока, сериозна и навистина високо интелектуална креативност, која што можеме да ја прочитаме и препознаеме во вашите дела. Кажете ли нешто за вас? Како ви поминува времето? Благодарам на сеухватната книжевен опус, што го информиравте широка куманска јавност. Затоа што сигурно кои биле на промоциите и кои сигурно сета кумановска јавност се запознаена со општо книжевно творештво, бар моето, ако не за друго. Така. Настојувам секогаш да сум во тек на информирањето и достапност на сите, да можат да дојдат до моите творби, да можат да потврдат и да кажат позитивни и негативни критики, стојам на располагање, значи и затоа сум така во информациите. Во достапноста. Моето творештво не значи дека ако сум машинец, тоа следва дека стрикно треба да се држам до... Тоа е моја една прва љубов, која... Ете, тоа е професијата која ја обавував као машинство.
бев доследна и си ја работе својата работа, мислам дека и добро јас работив додека. Али меѓувремено кога имам инспирација од некои моменти во кои треба да се пренесат, а не можат секогаш не си достапни некој пријател до тебе да го кажеш она што го мислиш, го запишуваш. И така, секојдневно, додека пишувањето почна од средношколски денови, обично кога сме заљубени, првпат ги пишуваме песните, али тоа останува таму некаде забележено и оставено да остои некаде. Прв запис има во машинскиот лист во Ниш, кога студирав, имаше еден весник кој се вика Машинец и јас тогаш ги првите изданија на песните ги прикажав или ето ги изодов на македонски јазик. Значи, отогаш почнаа корените. А иначе заљубеноста, тоа е едноставно внатре, некој поседува тоа или не поседува запишување. Е сега, колку ќе биде креативен и колку ќе биде колку ќе биде инспиративен да се до тоа го прикаже и забележи, колку ќе биде упорен во тоа и страјност, тоа е се зависи индивидуално од самата личност. Затоа јас се надевам дека истрајувам добро, ќе истрајам уште, се надевам ќе дадам уште повеќе од себе. А сигурно и на тој пат си, еве веќе после неколку месеци ние повторно се гледаме, а ова дело веќе беше најавено, насловено е како црно, црвено, бело. Еве јас се надевам дека камерата ова може да го регистрира, да го покажеме делото ето тука. И ќе поразговараме во првиот дел тука, еве пишува Македонику. Да. Црно, црвено, бело од автор Петровска Верица. Значи, современа македонска поезија на корицата, значи на делото, има женски лик, што значи дека во оној опис современа македонска поезија, значи посветена е на нашата неубава земја, посветена е на нашата жена македонска, современа, колку се вклопува во животот, незините размислувања, мисли, замисли, значи, од прилика тоа можам да кажам. Со тоа што само сакам да ве навлечам да го прочитате ова дело, да се запознаете со начинот на госпоѓа Петровска, како таа гледа на денешната жена, како современата жена се вклопува и како размислува и што чувствува во нашето денешно време. Но затоа потоа. Сакам нешто прво да кажам. Во прашање е Македонику. Што значи Македонику во делот на корицата над насловот што пишува? Велите вака. Кога јапонците имаат свој литературен признаен стил на пишување наречен хаику, зошто ние македонците да немаме свој измислен краток стил на изразување кој ќе си дозволам да го наречам Македонику? Е, сега на вас оставам да ни кажете што всушност е Македонику. Зошто се отлучив на овој проект, так наречен Македонику, кој го крстив, мојата четврта самостојна збирка, која е крстив црно, црвено и бело, со морбиден наслов, така би рекле сите, со поглед на жена која го посматра секој навието и околината околу себе. Таа е, зошто го нареков стилот или формата на пишување, нов стил, така се измислив свој нов стил, кој го предложив во самата книга, ги има предлозите, ке ги кажеме кои се, Македонику. Реков, ако македонците имат свој стил, така наречен лирски стил, така наречен хаику, што представува хаику? Хаику е лирска песна од 300 стиха која има секој стих има 17 вкупно слога. Првиот стих има 3, 5, па 7, па 5 и тоа се вкупно 17 стиха кои треба да се каже една слика, лирска слика, да се опише еден момент во лирска песна. За нас, македонците,
бар велам и за значи, себе. Значи тоа е јапонскиот стил, хей. Да, тоа е. Што е разлика сега во Македонику? Се трудев да напишам хаику. Многу ми тешко одеше. Ми одеше затоа што не трпам многу форми и стегнати тесни. Ограничување. Да, стегнати форми. Е, сега, јас пишувам концизен стил, краток стил, али не трпам она слогови со одреден број на бројки на слогови. И затоа реков, ајде да почнам. Што стои? Еве сега еден мој хаику напишан. Седи маче на каче и тивко плаче. Што значи тоа? По мене само описна слика, а нема некое многу големо значење. Бар јас така мислам. Е сега, си додадов луксус и реков, ајде, ке пишувам некој нова форма на изразување, наречена македонику, и дадови предложив. Предложив свој начин на пишување, што ке стои, што ке вклучи хаику. Хаику е една форма на пишување, значи со концизен, краток, изразен стил на пишување. Да има најмалку од 3 до 10, значи поширока форма на пишување. Зборуваме за македонику? Да, го опишувам македонику. Значи, да ги споредиме, што е разлика измеѓу хаику и македонику, кој го јас, како идеен творец, од самиот автор што е он, од мене, го предложив стилот да има најмалку 3 стиха. Така. Али најповеќе да биде 10, значи пушти форма 7 стиха да бидат произволно на секој кој мисли да допишува или да скратува. Значи, да биде точен, без точен број на слогови во стих. Да искажува јака, мудра и порака со силно чувство на тага, радост, значи од секојдневието да црпи слика и момент и време на опишување, али со една филозофска мисла на искуството кое го дознава или согледува преку некоја порака и да испрати порака на читател. Мудра мисла. Една порака со као мудра мисла. Тоа е оној стил кој го нареков може да се дополнува. Значи, јас од сега натаму очекувам дека ќе се вклучиме пуно автори кои пишуваат на ваков стил и ќе го допенуваме стилот македонико. Значи, тоа е еден проект понатаму кој ќе треба да се продолжи. Оно што мене ми е интересно на задната страна од вашата книга, имате напишено нешто убаво што би сакла да го прочитам. Светот е голема сцена, животот е настап. Настапот останува забележан онолку колку што ќе се внесеме во улогата со својата волја, желба, енергија и емоција од внатрешноста на душата. Ова се ваши зборови и ваше гледање на нашата реалност. Точно. Јас ова мудра мисла ја извелков од неколку мудри мисли. Значи, реков за себе. Светот е една глобална сцена. Животот е настап на неа. Значи, и мојот живот се бројува во тој настап. Значи, колку ќе се внесам во тој настап, во својата улога, во животниот настап на сцена, ќе зависи од мене самата. Колку ќе се вклучам со своите чувства, од својата волја и желба, енергија. Значи, се ќе зависи колку ќе допрам со моите мисли и пораки до натрешноста на секој кој ќе се приближи и кој ќе ја слушне сцената или она што е на сцената од животот. Така. Ајде нешто да слушнеме, госпоѓа Верица, да ни прочитате нешто. За почеток. За почеток би рекла вака. Жената го, како основна сето тоа е мислењето на жената или согледувањето, скинирањето и меморирањето на секојдневното обкружување и прикажување на тие мудри мисли на моментот. Еве како изгледа еден
Еден опис на една жена, современа жена во новото време, би рекла, жена од новото време. Та е свеж декор на нема убавина, извалкан во морето на животот. Толку кратко, со порака јасна. Значи, да. Бог. Само понекогаш Бог ни ги одзема чувството на гордост, а ја удира од земјата нашата арогантност. Так. Тоа е исто една порака која секогаш човекот кога е премногу арогантен, има некој наднос кој го гледа сета таа ароганција ја удира понекогаш на земја. Треба да ги научат мудрите пораки или да ги почувствуваат луѓето полките од тоа. Значи, чувство може да биде и љубовно. Душата во занес ја заборава природата на својот карактер. И возвишеното задоволство за миг го умртвува разумен и моментот на сеќавање. Тоа е едно чувство која без чувство не можеш да ја напишеш, а сепак да биде мудра порака. Така. Јас мислам дека тука би требало после овие извонредни стихови да ве поздравиме со една музичка номера, во која што ќе ве оставиме да размислувате за стиховите, да уживате во нашата музичка номера, после која се враќаме повторно во студиото со разговор. Лежам болна неја да ми пијам сите мислат имам грив. Еве кен ти кажа мама никому не збор. Скрос ме слуде еден чуден тип. Скрос ме слуде еден чуден тип. Работи ко хелнер во кафичот онде као зградите. Ична мени погледна. Тогаш решив да му застанам на пето, да мора да ме стогледа. Да му застанам, да мора да ме стогледа. Не разбирам и не сакам да разберам, зашто не ќе да ме дружи лој, што е очигледно чуден сој. Ова збунето ме измери. Рече дека чека еден дечко со кој што биле цимери. Чека еден со кој што се цимери. Не разбирам и не сакам да разберам, зашто неќе да ме дружи овој, што е очигледно чуден сој. Да разберам зашто не ќе да ме дружи овој, што е очигледно чуден сој. Не знам дали е сгрешен келнер мој. Не, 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 не ќе да ме дружи овој. Стварно мора да е некој многу чуден сој. Збилно е сгрешен келнер мој.
Враќаме во нашето студио, каде што моја гостинка е госпоѓа Вереса Петровска, автор на новото дело, всушност Македонику, чија промоција беше, кој ден беше вашата промоција, госпоѓа Петровска? Промоцијата ќе биде на 12.4. Во вторник и ќе ве повикам да биде попратена од вашата телевизија. Промоцијата значи на 12-ти, промоција на збирка на современата македонска поезија Црно, црвено и бело, значи ние имаме ексклузивната можност да се запознаеме и со делото, и со госпоѓа Верица, и сето она што се очекува да го видиме на промоцијата. Еве, ние имаме таква многу убава можност да видиме први, а тоа многу ми се допаѓа, кога во нешто сме први, кога нешто први ќе објавиме и ќе се пофалиме. Тоа може да и бидеме благодарни на госпоѓа Петровска. А нешто што е многу интересно за ова дело е што оваа стихозбирка има учествувано на конкурс за необјавена книга. Вознесот битола се наречува, се нарекува тоа, тој тип на конкурс, и се здоби со наградата најавангардна македонска поезија во 2014 година. Замислете уште како необјавена стихозбирка да биде награда. Ми беше многу мило и што ве Латко Мановците и драго, затоа што со ова збирка поезија учествував, како ја пратив по мејл, како необјавена, комплетно средена, необјавена книга. Така? И ете ме наградија со тоа, како нај... И беше чудно пишувањето и рекоа, како тоа го пишуваш овој стил, па тоа е најавангардна македонска сега современа поезија. Да, реков, така, го измислив стилот и така настапи замислената форма на пишување македонико. Да. Убаво, убаво кога како не необјавена книга добива награди, што ли ќе се случи сега после промоцијата? На какви награди се да се надеваме и да очекуваме? Јас сум една, вака изгледам, напредна личност, али но скромна по захтеви, многу самокритична према себе и према творештвото кое го работам, исклучиво го работам со еден временски интервал, да легне творештвото, да одспие, што велат, една ножбар, да можеме да најдеме соодветни зборови и коментари за ова творештво, за овој проект кој ќе се движи понатаму. Значи, не чувствувам вина, само мотивација за понатаму да го расшириме тој бренд на Македонику како проект во целата Македонија. Има, пишуваат автори, бар едно, што ги познавам, 4 до 5 автори на овој начин, стил, меѓу кои е Турунджијева и деканот од Битолскиот факултет Жонбур. И мислам дека ако се споиме и така делуваме заеднички, дека тоа ќе го унапредиме стилот на пишување македонику. Така. И мислам дека борбата текни престој. За наградите не сум толку чувствителна, може да се добијат, а и не мора да се добијат. Так. Значи, тоа ќе го иде моја инспирација преку трибини, ако можеме, или преко начин на комуницирање, да ја презентираме во полека, по голема форма македонијку. Тоа ми е мисла, затоа што оваа книга е посветена на Македонија, и мислам дека треба да си дадеме можност на себе, да се прикажеме со некој наш препознатлив стил или форма на пишување, а тоа ни е задачата која ќе си ја представиме пред себе, бар секој за себе. Точно. Иако што се несува до промоцијата, гледам, имате многу интересни гости. Многу ми е драго што еден од музичките гости е Дарко Тодоровски. Тоа е нашиот оперски пејач, значи наша млад сограѓани кој го имавме во нашето студио и не гостуваше во придружба со Анастасија Грговска и неа. Ја имавме, бидејќи сите оние млади, квалитетни, успешни луѓе, јас сакам да ги промовираме и не гостувале во утринска програма. И многу ми е драго што имате навистина такви гости, кои што знам дека со нивното присуство ќе ја разубават и ќе дадат навистина многу голема и културна, и секаков тип на вредност на вашата промоција, бидејќи младите луѓе знаат на нивен начин и на таа креативност да ја спојат со вашата поезија. А инаку,
А рецензент промотор е професор доктор Христо Петрски, така? Да. Да ги споменеме луѓето кои што се дел од вашето дело. И тоа е она што би сакале да кажеме во врска со вашата промоција. Ако нешто пропуштив, повелете, можете да ме... Мислам дека е тоа-тоа. Од прилика... Добро, тоа се делата со кои што ќе настапа Дарка и Анастасија на што можам јас да ги прочитам тука. И очекуваме да ве видиме на промоција, да видиме како ќе излезе вашата промоција во која што верувам дека на оне начин на кој што е организирана не може, а да не помине незабележително, а ние ќе бидеме тука сето тоа да го снимиме. А сакам повторно да се вратиме на делото. Од она што можам вака да се да видам, да се запознам на еден краток осврт да дадам за делото, налетав на дали можам песна да кажам, како да ги наречам кратките. Да, дело, тоа е песна, песна посветена можам на песна жена, да кажам. Да. Насловена како куртизан. Да. Тоа сакам да ми го прочитате и тоа да го поразговарам. Значи, црпам мотив од моето обкружување. Значи, некој ме инспирирал, како жена ме инспирираше за оваа песна. Значи, како ја посматрав современата жена околу мене и ми даде инспирација да добијам една таква порака. Значи, што значи модерност на една жена? Али не во широк поем на жена. Така. Ја нареков куртизана. Намерно расврлени црвени прамени од косата, предизвикувачки разголени гради на куртизана, со сета женска раскош, со сето нејзино постоење. Тоа е порака на една куртизана во модерно денешно време. Така малку... Куртизана знаеме сите, нели? Да. Што во превода значи куртизана? Да. Затоа и ме... Усвоено име од италијански да, збор, така. Да. Па реков, ајде да не опишеме една жена, да, слободната жена денес, во так, денешно време. Так. Не се сите. Имате... Се оградува. Се распре. Сето тоа е во служба на вашата креативност. Како и што и самите рековте ве инспирираат воопшто луѓето од вашето секојдневие, од вашето обкружување, од луѓето со кои комуницирате, од луѓето со кои што будат инспирација кај вас. Е сега, и самите рековте, некои будат инспирација со позитивноста, некои со негативноста. Значи, секој на свој начин допира некако до вас, од вас, како уметник, како креативец, зависи на кој начин тоа ќе го презентирате. А знаете како, велат од она што некогаш го имам прочитано, но така малку пообемно дело, кое вели се нарекува трагедија на гениалците. Најголемите, најјаките, најпознатите и делата кои што оставиле траг во историјата, гениалците ги напишале во моменти на најголема тага, најголем очај, најголема болка во животот. Зошто емотивноста токму тогаш преовладува со вас? Токму тогаш креативците, авторите, еве во ваш случај, креативците на пишан збор, нели постојат луѓе што сликаат, што цртаат, што творат музички, значи секој твори на свој начин, кај што се нашал, нели, кај што го понел талентот, кој што го препознава кај себе. На кој начин вие творите, што се однесува оваа куртизана, еден тип на провокација од секојдневието, кое што вие ја опишувате на еден културен ваш начин, кој што може и кој што знае да навлезе малку во вашето творештво и во овие пишани неколку стиха ќе разбере зашто станува збор. Да. Прашувате како? Како ме инспирираше лицемерството, јас велам, лицемерството е занает, за кој се постигнува само на еден начин. Значи, може лош човек да е лицемерен.
Добрината е тешка и може да се прикаже на разни можни начини. Е, јас сега тоа лицемерство го прикажувам како негативност и го ми инспирира негативността и ја опишувам. Али не значи дека добрината не ја прикажувам во своја сегашна форма, како чувство на помош, чувство на љубов, чувство на обкружување, на прикажување на животот и разните патишта во животот за да се дојде до некој свој обстанок. Така. Е, од тој втор циклус на живот и животно обстојување, јас би рекла. Поет сум, да, но сепак сум сликар. Зошто баш во оваа книга се нареков сликар на црно, црвено и бело? Значи, не посматрајте го животот само како едно лошо и добро. Постои бело во него. Е, затоа реков, дај да ја дадеме можноста и на добрината да влезе во нашиот живот. Да. Значи, тоа човек, мада тоа човек исклучиво човек го чу, ја чувствува, ја носи несебичноста, добрината од лабоко, во душата ја носи добрината. И од индивидуалноста зависи. Значи, колку човек да се презентирате себе во позитивен и негативен смисл, тоа излекува преку пораките кои се напишани. Реков, вториот циклус, значи, сега втор циклус, как? Вториот циклус, песните кои го прикажуваат животот и неговото живење. Така? Да. Разни се патишта и лавиринти во животот. Живот на љубовник, живот на скитник, така, живот на чергар. Вие така си го смислите, да, со првиот циклус и вториот, да, за да, да има, да, концепт. Само да ги најдам песната, затоа, да, и така. Што значи? Еве едно живење опишано во краток миг со многу јака порака. Отуѓување. Ти ја имаш светилката, јас ја имам светлината. Зошто не ни е осветлен доволно патот? Зошто патот упорно ни бега? Да, многу инспиративно. Зошто патот ни бега? Да. Прав пат. Кој е прав пат? Еве, втора песна од вториот циклус за живењето. Лавиринти во поезијата не постојат. Само таму постои прав пат, вистинската душа на човекот. Знаете како, она што јас можам да проценам, не да проценам дека јас сум лаик што се однесува, јас да бидам во едно во едно жири, па јас нешто да проценувам дали тоа е добро, дали е лошо. Еве, јас како публика, како читач во овој смисол, не гледач, него посматрач и гледач кој што ги чита вашите дела, кое што можам на еден мој начин да го искоментирам таа. Во прашање е една многу висока доза на психологија во вашите дела. Значи, точно е, вие сте поетеса. Значи, вие на ваш начин не го представувате вашиот начин на перцепција на нашето секојдневие. Да кажеме, еден така поедноставен опис. Како поет, низ ваш збор, низ ваш начин на размислување, не ја покажувате вашата слика на секојдневието. Но, освен што вие ќе напишете песна, освен што ќе напишете книга, вашите песни навистина не испраќаат многу, многу јасни пораки. Има многу, многу голема доза на психологија. Во секој ваш од насловот кој ќе појдеме, кој ќе прочитаме, да кажеме, еве, јас најдов на една песна «Јас». Значи, «Јас» ми остана така некако. Стојам на неочекувано место,
Очекувам неочекувана средба. Очекувам ново време во кое ќе надвладее сегашност. Мислам, ова е порака јасна, појасна не може да биде. Во 3-4 стихчиња можете да секој од нас може да се најде, да се препознае. И всушност, вашите песни со пораки насловени на вистина може да не натера да размислуваме. Е, тоа ми е интересно и тоа е она впечатливо и препознатливо што се однесува до делата на госпоѓа Петровска Верица. Јас на вистина едва чекав да излезе ова дело, бидејќи со она радозналост да видам што сега ќе слушаме, што сега ќе видиме, бидејќи она креативност која вие ја имате како творец. Нели рековте, јас сум поетеса, да. Значи, тоа е способноста, чувството да се преточи во зборови. Но темите, креативноста, мотивите, инспирацијата која што вие ја имате од нашето секојдневие, на многу краток начин, скоцкан, ни го покажувате и ни го кажувате, само да не натерате да размислуваме така. Па секогаш се трудев, мада првите збирки ми бева автобиографски, каде првата беше посветена на љубовта, втората беше посветена на човекот и човечкото достоинство, така. Сепак на ги посветувам книгите со одредена тематика на одреденост на поодреден период. Третата беше на моите загубени, неправедно земени, така го нареков, срцето зборува. И оваа сега четврта е филозофски мисли, секогаш превовладува филозофија во моите песни. Значи, филозофски мисли со пораки. Велиме или велиха да предрасудата е ќерка на незнаењето. Значи, секогаш треба по нешто да читаме, да се дополнуваме, да ја свеста или подсвеста, да ја потикнуваме на размислување, наведување и на остварување на тие моменти на запазување. Запишете ги моментите каде што е нешто сте запазиле, ви догледале, скенирале, меморирале во својата посвест и велите, е сега ќе напишам за моето видување нешто што прв пат си го сретнал во живот. Еве едно такво видување. Значи, прво видување го нареков. Прашувам, кој може да го разбере соединувањето на самодисциплиноста и развратноста? Значи, истовремено е порака и моје забележување. Видување 2. Прашувам, кој може да ја разбере природата на копнежот и доблеста? Значи, треба да сме умерени во копнежот и доблест која поседуваме внатре во нас. Значи, тоа е инспирирано истовремено со филозофија, али истовремено и порака до широката маса. Так. Значи, еве трето видување, моје запазување лично, значи, демонот што живее во сопка со разумот на човекот, целосно го гаси човечкото достоинство. Дај, истерајте го демонот однатре од себе, за да бидете човек со своето, ете, достоинство. Така е, така е. Токму затоа и јас како читаш, како посматрач, како лаик во ова област, можам да го искоментирам како такво делото, бидејќи не е ова тип на она стихозбирка, оној тип на пишување кога ќе се нарече, да, поетеса класична. Значи, ова е се друго останато, само не класично и не вообичаено, и не сонце, небо, звездички и така натаму, и да веруваме во се она што е розово. Убаво е кога ќе отвориме некоја книга и кога ќе се сториме свој свет и кога ќе навлеземе, всушност тоа и целта на било кое пишано дело, да навлеземе во она што никој сакал да ни каже, но да не се занесуваме дека всушност се е розово, се е цветно и се е многу убаво. Сепак, не дека се е црно, и рековте самите дека по книгата по наслов и велеле на нашата гостинка дека е морбидно, не е точно.
Реалноста ни е најчесто и црна, и црвена, и бела, а како што велат и уметниците, постојат најважни бои во уметноста црна и црвена, но белата постои, да. Се останато во животот се нијансите. Нијансите се меша со сите боји. Значи, со сите бои се меша, таков ни и животот. Имаме подлога и основни бои црвена, црна и бела. Се останато што ни се случува секојдневно, во секој момент, секој ден, секоја ситуација, се всушност нијансите. Значи, она што кај госпоѓа Петровска во делата, во делото можете да видите црно, црвено и бело, да, се останато што ќе го научите и што ќе го запомните, се нијансите. А нијансите не се случуваат секојдневно и во секоја нова ситуација. Да. Ајде, тука сме некаде пред крајот на емисијата. Повторно да кажеме за промоцијата. Значи, промоцијата, рековте, ќе бидне на 12 април во вторник, значи тоа е наредниот вторник, во Националната установа Центарот за култура Трајко Прокопиев во Куманово со почеток од 19 часот. Да, ги повикувам сите граѓани кои се љубители на убавиот пишан збор, а ова е нешто ново, па би сигурно сакале да слушнат и некои филозофски пораки со мудри мисли. Така. Не секој дневни искажани видувања, чувствувања, па би ги поканила за да си ги лично чујат пораките кои ќе бидат упатени до нив, до широката јавност. Да слушнете нешто ново, да доживеете некои минути и мигови кои ќе ве натерат на размислување. Не е овој тип на поезија кој што само ќе го слушнете и ќе ви биде досадно од вечерта и ќе чекате само да се заврши. Ова е нешто што ќе очекувате уште, што ќе сакате уште повеќе да дознаете, да прочитате, бидејќи навистина навлекува. Да. Навлекува со 1-2-3 стиха, да, стиховите се кратки, точно е. Невообичаени се, дури некако само толку ли е, и ве навлекува да прочитате самиот наслов на самата стихозбирка, ве навлекува што ќе е следно. А што значи сега овој наслов? Ајде да го видам. А верувајте дека секој, сите пишани стихови кои што ги има го оправдува насловот, кој што е насловен самата, самата песна, самите стихчиња кои што, начинот на пишување, како што го нарече госпоѓа Петровска Македонику, така беше. Да. Госпоѓа Петровска, ова е она што ќе се случува во вторник. Дали имате уште нешто така необјавено, нешто скришто, нешто тајно, што подготвувате? Очекувам јас такви работи од вас. Мислам дека секогаш имате нешто. Ја преведов, да. Третата збирка, Срцето зборува, ја преведов на српски. Значи, очекувате една збирка на српски, преведена. Очекувајте уште една збирка која е веќе готова. Царството на цигани, царство цигана, така би дошло да рече. Магија на бројки, тоа ми е уште една книга. И многу изненадувања, многу пишани. Очекувајте роман, очекуваме. Верувам да сме живи и здрави, знам дека тоа. И здрави се когаш ќе настојувам да покажам она што го сработив. Не брзам никаде. Сигурно. Креативноста не е квалитетот во тоа. Очекувам да, се да ме нешто. Послужи здравијето, за да можам Сигурно. Да покажам и да она инспирацијата да ја довршам колку што можам, ако неки ги оставам за некои други времења. Тоа никако оставање нема додека не ги објавиме сите оние кои што ви се како идеја, како замисла, како идеен проект за реализирање. Јас се надевам дека сето тоа ќе можеме и да го видиме, да го објавиме, посебно во утринскиот дел, во оној дел во кој што ние го работиме, во кој што јас со задоволство би сакала да го видам, да го запознаеме. Со тоа што кога човекот ќе почне да креира, веќе креативноста добива отвор, велат, се отвара. И веќе не се, да, и веќе нема крај, не може да се изустави, а доволно е само почеток да излезе сето тоа од некој кој што е креативен. И самото по себе, интересно е што се надоградува, интересно е што има сосема нови начини на изразување. Со секое ново дело се запознавате првим вие самите, нели? Да. Што се можело да излезе од вас и што се може да се напише. Добро. На крајот уште нешто да ни прочитате, ете така, со еден убав збор, седнумава порака да се разделиме од гледачите.
Велам си, мнете ги маските и живите обичен живот на човека. Велам, сонце и месечина, интелектуалността само понекогаш ни ја одзема сонцето. Сензуалността понекогаш знае да ни ја покаже за миг месечината. Власт. Воините и героите, царевите и кралевите, од древните времења па до ден денес, своволно, себично, го држеа јаремот на власта во своите раце, гледајќи на тоа како Господ, подарок од Господ, како негови избраници. Значи, за било која власт, не зборувам власт како власт, него туку зборувам за луѓе кои мислат дека треба да владеат со луѓето, а затоа што се подарени или до... Дадени од Господ? Да, како подарок им е тоа да владеат. Не сум, значи, против ниједна власт. Така, ова е не секам света, да не ги рушат корените на Македонија. Рамковната одговорност на една држава. Затоа и ја напишав оваа така власт. Значи, освестете се, било кој да сте. Значи, од власта, велам. Јас сум поетеца. Имате што да покажете на човекот како мене, кој е нормален и кој е сега, живе во сегашно време. Ги почитувам сите норми и функции, опции на една поставена власт. Така. Не дирајте во институциите кои не можат да не заштитат обичните граѓани. Тоа е една порака во широка, во широка на, форма. На поетски затоа, начин. Сигурно, на поетски начин ја искажа преко власт. Мада. Еве сега ум. Затоа велам, секогаш инспирирано од подсвеста се доаѓа видувањето или инспирација за некоја нова песна. Умот не ги почитува причините на срцето кое љуби. Да, точно е тоа. И затоа љубете се, сакајте се, тоа ќе ни донесе многу. И што е многу важно, бидете умни. Бидете умни, бидете пред се луѓе кои што држат до себе. Луѓе кои што доколку велат да држите до себе, доколку се почитувате самите, ќе бидете почитувани и ќе знаете на кој начин да ги почитувате луѓето. Велата старомодно е да се биде воспитан, да се биде културен. Од оно од младите што го слушаме, како што рековте, од секојдневниот наш живот од страната. Јас на моменти дури се разочаровам од однесувањето на младите. Луѓе кои што нели треба да носат а дело традицијата кој што возрасните ќе ми ја пренесат, а тоа е воспитувањето. Тоа е основни елементарни начини на однесување кои што се велат младите не било модерно. Да се биде воспитан, да се биде пристоен и да се биде добар. Верувајте дека секогаш е модерно и секогаш е во тренд. Да се биде умен, да се биде воспитан и да се биде чесен. Така ли? Секогаш сум ги почитувала овие три опции. Така сум ги воспитувала и моите деца да бидат достојни луѓе за почит. Сега која почит? Нека бидат сами почитувани од себе. Нека бидат воспитани према секој, да го почитуваат околу себе, секој човек, онолку кој мислат дека заслужува, али да не бидат негативни во да допринесат секогаш и да не бидат носители на негативноста. Значи, секогаш позитивност, а на младите многу им фали позитивност. Значи, треба да ги мотивираме, да позитивно размислуваат и да имаат само со своја внатрешна борба ке истраат духовно да бидат нормални, позитивни и успешни луѓе. Така. Госпожо Верица, јас ви благодарам. Мојата денешна гостинка беше госпоѓа Верица Петровска.
поетеса ќе што наредно дело четврто поред реков. Така? Наредно дело. Да, ова е четврто. Четврто. А промоција е во промоцијата на книгата Црно-црвено бело е во вторник во Центарот на култура во Кумановство почеток од 19 часот, значи повелете доколку сакате да чуе, слушнете и да доживеете нешто ново, па и да научите, а посетете ја и присуствувате на ова промоција. Госпоѓо Петровска, јас ви пожелувам успех и понатаму, да се продолжите, да чекорите по овој пат кој што ви е во план, она што сакате да го реализирате, да го поделите и со нас, и тоа ви пожелувам, да бидете тука близко до нас, да можеме да ве следиме редовно, а ќе ве следиме, ќе бидеме во контакт, се она што им интересно и ново, ќе се трудиме да ве следиме и да го објавиме и да ги запознаеме гледачите со она што начекува со вас. Голема благодарност до вашата куќа, која секогаш излегува во пресред или ги поканувате луѓето и ги прикажувате од секоја бранша, не давам само поетеси и добро го тоа представувате на јавността. Ви благодарам, сепак тоа е обврската на сите медиуми и тоа е целта. И доколку го постигнеме тоа, наистина сме срекни и сме задоволни, бидејќи сепак медиумите се во служба на граѓаните. Така ви. Благодарам и јас на вас, почитувани гледачи. Ви благодарам доколку и вие не следевте до крајот на денешното издание, а доколку не успеавте да ја проследите емисијата во целото нејзино издание, јас ви препорачувам да не следите утре во попладневниот термин со почеток од 15 часот и 10 минути, кога следува репризното издание на овој денешен разговор. До тогаш ви пожелувам имајте убав и пријатен ден и се гледаме утре во исто време.